Па ние како Синод сме се изјасниле. Јас немам намера ниту да давам поинакви мислења. Моите мислења и моите ставови не се поразлични од ставот на Светиот Синод, односно од ставовите на Светиот Синод по сите тие прашања и остануваме на истите тие ставови. Ако некој има поинакво мислење од тоа, тоа е негово право. Јас не го менувам ставот, мислењето на нашата Света Црква и така, едно име имаме, така е песната. Ние не го менуваме ние, а друг дали ќе ни го мени или не ќе ни го мени, ние не можеме никому да му заповедаме, да му наредиме како ќе не вика нас. Но ние ќе се викаме така како што сме. Нашите ставови се јасни и конкретни, мојот став е конкретен и ништо повеќе околу тоа не би сакал да коментирам, оти сето тоа станува веќе банално. А не сакам да коментирам и дискутирам за работи кои станува веќе банални. Ние се обративме до Цариградската патриаршија, до Вселенскиот патриарх и побаравме признавање на нашата Света Црква. Општо познато е за јавноста дека испративме писмо дотаму и сега очекуваме оттаму одговор. Кога тие ќе се осмелат да испратат до нас писмо или да дадат одговор на тоа, или не повикаат на званични средби, зашто досега сме немале званични средби во последно време. Средбите што биле досега се полузванични или незванични средби и сега очекуваме званични средби од Цариград во врска со решавањето на статусот на нашата црква, односно конкретно за автокефалниот статус на нашата црква, зашто ние не сме отстапиле од ставот наш како црква дека бараме автокефалност на нашата црква, бидејќи ние сме биле автокефална црква, Охридската архиепископија, и таа автокефалност нам ни припаѓа, ни следува. А како ќе биде признавањето од страна на Цариградската патриаршија, тоа не зависи од нас, но знаеме дека досега сите цркви се признавани или според градовите, или се признавани според, ако некои од постарите цркви се претежно по градовите или по земјата. Но тоа веќе не е во наша надлежност, ние ќе инсистираме да бидеме признаени под нашето име, што не е случај досега со ниту една црква по етничка основа да биде признаена, туку се признавани, еве, конкретно да споменеме Цариградска патриаршија, Александријска патриаршија, Ерусалимска патриаршија, Антиохиска црква и Атинска архиепископија и така натаму. Така биле и Московска патриаршија, што значи скоро сите се по тој назив признаени црквите во Цариград, кај Цариградската патриаршија. Ние ќе инсистираме нашето признање да биде како Македонска православна црква, но тоа конечно не зависи од нас, туку зависи од Цариградската патриаршија како таа ќе одлучи по тоа прашање. И тука пред се ќе има секако разговори, и во тие разговори ќе се види како ќе биде исходот од тоа. Но како и да биде, ние сме биле Охридска архиепископија и ја обновивме Охридската архиепископија и не можеме да бегаме од фактот дека сме биле и сме обновена Охридска архиепископија и Јустинијана Прима, бидејќи станува збор за цркви кои биле на нашите простори, на просторите на Република Македонија.